450.000 долари американската амбасада вложи во изградбата на новиот Свети-Николски противпожарен дом, кој денеска официјално во употреба го предаде американската амбасадорка Ангела Агелер. Членовите на противпожарната бригада се веруваат и се потпираат еден на друг, обезбедувајќи безбедност и ефикасност, додека се справуваат со заканата од огнените јазици. И во истиот дух на соработка, оваа станица служи како потсетник на трајното партнерство помеѓу Соединетите Држави и Северна Македонија. Заблагодарувајќи се на донацијата, свети-николскиот градоначалник Дејан Владев најави проширување на возниот парк од противпожарните возила. Најавувам дека веднаш после новогодишните празници во новиот буџет, општина Свети Николе од сопствени средства има предвидено свои средства за набавка на ново теренско возило, за да можат нашите пожарникари да не се молат по други институции, да имат ново современо возило, за да можат да идат на најнепристапните места, ако, не дај Боже, има некои пожари. 20 пожарникари со моментално три противпожарни возила, како и со новоизградениот објект, ќе имаат можност за поквалитетно и поефикасно извршување на работните обврски, како на територијата на општината, но и пошироко. Во рамките на свечената церемонија, амбасадорката Агелер го прими највисокото општинско признание.